Речи се една недела откако ватарот на Ново село беше пронајден мртов 26-годишниот Јован Витанов во Струмица. Официјалните органи си уште немаат институционален одговор како настапила смртта кај момчето. Од јавното обвинителство соопштува дека се работи на случајот, но детали не откриваат. Иако по социјалните мрежи веќе се откриваат детали од искази и што се случувало во критичните моменти. Од обвинителството велат дека од првата обдукција не биле констатирани причините за смртта, заради што била издадена наредба за дополнителна тимска реобдукција. Бидејќи не можеше со сигурност да се утврди точната причина за смртта, јавниот обвинител издаде наредба за обдукција на телото на починатиот. Со оглед на тоа што обдуцентите и по неколку дена не може да се произнесат за причините поради кои настапила смртта, издадена е наредба за дополнителна тимска реобдукција на телото на починатиот. Резултатите од овој веш наод се уште не се пристигнати, информираот јавното обвинителство. Деновиве како што соопштуваат од оваа институција, биле извршени претреси во домови простори на повеќе лица со кои починатиот остварувал контакти последните денови. Била издадена наредба за обезбедување на снимки од видеоназор од еден угостителски објект, но и за вештачење на мобилни телефони. Од мобилните оператори побарани се податоци за остварената телефонска комуникација на сега починатиот, а се врши вештачење и на предметите пронајдени во близина на телото на починатото момче. 26-годишното момче беше пронајдено мртво на 7 јуни вечерта на местноста Ореш Ватарот на Обштинскиот центар Ново село. Тогаш јавното обвинителство објави дека кај починатото момче имало видливи траги на повреди и дека според правишните сознанија станува збор за насилна смрт. За починатото момче од Струмица со денови реагира опозицијската ВМРО ДПМН, според која целиот случај се водел со големи пропусти и се внимавало да не се дојде до никој како извршител, накако што наведоа убиството на малото момче од Струмица.